Немало невнимание може да предизвика сериозни последици кога се во прашање неконтролираните палења на стрништа. Против пожарните екипи кои секојдневно апелираат на особена внимателност од страна на граѓаните. Многу често, токму човечки фактор е причината за големите пожари во летниот период. За оваа тема повеќе од Ана Милевска, Повелиана. Така, граѓаните да бидат многу внимателни, посебно во лето, кога е голема опасност од избувнување на пожари. Пожарникарите од Територијалната противпожарна единица од Велес деновиве неколкупати беа на терен. Интервенираа на места каде што имаше за среќа помали пожари. Нова тема во дневникот разговарам со господинот Лјупчо Лепидовски, командир на Територијалната противпожарна единица Велес. Добре дојдовте во дневникот на Канал 5. Каде се деновиве бевте на терен? Знаеме дека и во општина на Чашка имаше пожар, се запалија оранжериите, интервениравте и во близина на езерото Младост. За како вид на пожари стануваше збор? Па вака, добар ден на граѓаните на Велес и на Република Македонија. Ние овие денови, оваа недела интервениравме на територијата на општина Чашка, општина Велес и општина Градско. Значи, сето тоа што се случи е од невнимание човечки фактор, односно палење оган на отворен простор. Во оранжериите каде што се случи, тоа беше расчистување на оние трња трева, каде што не смееме во летниот период на 40 степени да ги палиме, наводно дека е од невнимание, односно само запалување, што ја сумњам у сето тоа, значи сето се работи за човечки фактор. Не е заро Младост исто покри самиот пат, значи се е човечки фактор, сувата трева и високите треви и температурата од 40 степени не дозволуваат да имаме отворен оген, нели на отворено да палиме. На автопат исто се случува, значи сето тоа во движење, луѓето преку своите прозорци на своите автомобили фрлаат нели пикавци, цигари и сето тоа доаѓа до запалување на коридор 10, каде што има опасност да се прошири и да направи штета на околната средина, односно на земјоделските производи, на нивите каде што се. Така, понекогаш ни се чини дека нели можеби ќе предизвикаме некоја помала штета, но никогаш не е исклучена можноста пожарите да се прошират и да дојдат до многу сериозни проблеми. Па да, така, значи секогаш оние мали пожари ако не интервенираме, односно и не допренесуваме да се запалат, значи ние сме тие што ќе го спречиме сето тоа и сите мали пожари прераснуваат у големи пожари каде што може да зафатат и објекти, куќи и сето тоа мораме да им препорачуваме на граѓаните нешто што мораат да го знаат, значи околу своите куќи да ги чистат тревите, околу магазинските простори во индустријските зони каде што им се магазините складирани нафта и нафтени деривати, сето тоа треба да чистат и да постелат земја, односно асфалт или цементо, за да не може тревата да биде близка до самите магазини, ради тоа што при едно невнимание може да дојде до поголеми последици. Господин Лепидовски, во неколку наврати во текот на годината се обидувавте да направите едукација на населението, делевте флаери со едукативни содржини, колку сите тие придонесоа за да се зголеми свеста кај граѓаните ета да постапуваат онака како што е препорачано веќе во теке и забраната за движење во шуми, ета токму со цел да се избегнат тие пожари. Па да, значи, сепак уложуваме многу во граѓаните со таа едукација и превентива. Доколку добро не сватат, значи сето тоа што го правиме во нивни интерес, значи прво се човечките животи, па после материјалните добра. Но сето тоа заедно кога ќе зафатат огнените пламени, ќе дојде до последица каде што прво мораме да спасуваме човечки животи, после материјалните добра. Едукацијата од одреден дел на луѓе допринесе да бидат со нас соработници и со тоа ги смаливме пожарите овие години, но сепак нема да останеме на тоа, значи денови ќе организираме повторна едукација со земјоделците, односно видовте низ цела територија на општина Велес и на другите општини каде што дејствуваме дека се ожнеја производите, односно житариците, а не направија одорување на самите стрништа. Што самите стрништа се почеток да дојде огинот и во шумите, да дојде и до куќите каде што живеат самите мештани, затоа им препорачувам на земјоделците да се довршат својата работа, да се ги изораат стрништата и тие што се блиску до патот да направат заштитни појаси. То, они тоа добро го знаат како треба да го направат. Значи, ние препораките од противпожарната единица само треба да бидат со нас соработници и мислам дека заеднички ќе ги спречиме овие непогоди елементарни, односно од пожари. Ви благодарам за информациите и за разговорот во дневникот. Господинот Лјупчо Лепидовски од Територијалната противпожарна единица, да се надеваме дека во следниот период работата на пожарникарите ќе биде превентивна и дека ќе нема работа во однос на гаснење на пожари на територијата на целата Република Македонија.